Производството на Lexus LFA заврши во декември 2012 година, но најновите податоци кажуваат дека сѐ уште се продава по некој нов примерок. Конкретно, ланската 2018 од овој суперспортски модел во Соединетите Американски Држави се продадени две, а претходната 2017 година три нови возила. Тоа ги предизвика фановите на марката да ги пребројат сите произведени примероци од него и открија дека дилерите на Тојота во Америка сѐ уште чуваат седум парчиња на залиха. Причината не е дека не можат да ги продадат, туку дека овој модел уште кога се појави стана баран колекционерски примерок. Се развиваше неверојатни 9 години и по сите критериуми беше подобро од најдоброто. Производството му започна при крајот на 2010 и беше ограничено на само 500 примероци. Тогаш цената во Соединетите Американски Држави му изнесуваше 375.000 долари, а за колку се продадени овие сега не е познато. Сепак се знае дека половен LFA може да се купи за 350 до 500.000 долари. Единствените достапни податоци за Европа кажуваат дека на стариот континент се испорачани само 40 примероци, од кои последниот во март 2013 година во Германија. За овој супер автомобил беше развиен 4,8 литарски V10 мотор со 560 коњски сили. Имаше секвенционален менувач со шест степени на пренос и постигнуваше максимални 325 километри на час. Запрашан за негов наследник, првиот човек на европската филијала на Lexus, Ален Уитенховен, пред две години рече дека тој е икона со која се гордеат и дека очекуваат да остане тоа во наредните 25 години. Затоа и воопшто не планираат негов наследник.